Носи од горно џумајско. Носиите од горно џумајскиот крај биле носени во територијата на денешните општини Горна Џумаја и Симитли, каде регионално се јавуваат мали разлики. Мажите од овој крај главно носеле црни облеки, меѓу кои била белата платнена кошула. Над неа се носело елек кој бил изработен од шајак и црна долама, која била долга до колената и била обточена со црни гајтани по рабовите. На нозете носеле црни потури, кои биле опашени со тесен појас над нив. На главата мажите носеле црна капа од овчо крзно, а на нозете носеле волнени чорапи, над кои носеле кожни опинци. Во горно џумајското поле постоеле неколку варијанти на женски носии, во составот на една од најраспространетите од овој крај, до крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, била застапена бела платнена везана кошула со декорација на која и се препишува доста старо потекло. Од тој период, наместо неа започнала да се носи кошула од памучно платно, ткаено со кенари. На ракавите украсена со бели, рачно плетени тантели. Над неа се облекувала облеката саја, која се јавува во два вида, како летна и зимска горна облека. Првата се изработувала од домашно бело памучно платно со долги ракави, по рабовите украсена со црни или темно црвени гајтани. За разлика од неа, зимската, истовремено и празнична облека, се изработувала од црна и темно сина домашна ткаенина, која се носела на специфичен начин со наназад префрлени поли. Според естетските сваќања на местното население, во составот на носијата наменета за девојки и млади жени, посебно впечатливи се сметале црната саја и белата вута. Втората, позната како тенката фута, ткаена во комбинација на бела памучна и бела волнена преѓа, со својата специфична структура се извојувала со посебен естетски карактер и вредност. Повозрастните жени, во комбинација со црната саја, се опашувале со четворна фута, четворно ткаена волнена ткаеница, составена од две хоризонтално соединети дипли, со вткаени појаси, зелени, жолти, сини, црвени и црни комбинирани во квадратни поле на црна и темно сина основа. Појасот е волнен, четворно ткаен во комбинација на повеќе бројни риги. Чорапите се плетени од црна волнена преѓа, преку должината прошарани со гривни, вид на дискретно орнаментирани хоризонтални појаси. Девојките главата ја покривале со розова забратка, а невестите со бела, која почнувајќи од денот на венчавањето представувала карактеристично обележје на мажената жена. Невестинскиот и празничен изглед на носијата се надополнувал со округли, сребрени пафти, гирдани од сребрени пари и жолтици, сребрен накид на главата, игла и сообетки.